Кампања за поголема безбедност во сообраќај од спроведува полициската станица Кочани. Големиот број сообраќајни незгоди, почесто и со тешко повредени лица и жртви, ја потикна полицијата за почести кампањи и акции за зголемување на безбедноста. На ниво на Кочани, полицијата деновиве спроведува акција за контрола на носење безбедносен појас. За сега е превентивна, но по завршување ќе се преземаат и репресивни мерки. Полицијата ги супираше сите возила и вршеше проверка на возачите и другите патници дали носат безбедносен појас. Резултатите покажуваат дека половина од возачите носат, но останатата половина не. Иста е состојбата и со лицата кои седат до возачите, а патниците на задните седишта воопшто не носат безбедносни појаси. Полицијата засега само ги опомени сите што не користеа појаси и делеа флаери. Деновиве на ниво на Кочани се поделени 800. Акцијата е дел од кампањата «Почитувај ги правилата, почитувај го животот», која се спроведува на ниво на Републикава. По завршување на едукацијата за оние кои нема да ги почитуваат правилата, ќе следуваат казни. За некористење безбедносен појас, казната изнесува 20 евра и за возачот и за останатите патници. Полициските службеници нема да имаат милост кон неодговорните, рекоа од Кочанската полиција. Оти, загубата на човечкиот живот представува загуба не само на семејството, туку и за општеството и државата. Дополнителни причини за сообраќајни незгоди се и зачестеното користење на мобилни телефони во текот на возењето, ограничување на брзината, како и заморот на возачите. Потоците покажуваат дека на патиштата во државата секој втор ден згаснува по еден живот. Во текот на минатата година во сообраќајни несреќи животот го загубиле 198 лица, додека низ светот секоја година животот го губат по 1 милион и 300 илјади лица.